По сторијата на телевизија 24 за урбаниот хаос и Дивоград бите кој доведува цело семејство и цела зграда во опасност во Скопско Дебармало, се огласи и управителот на зградата, фирмата Ваш Екодом. Управителот на зградата Ваш Екодом во кој живее Дарко Стојановски во писмена изјава за телевизија 24 тврдат дека го знаеле проблемот и дека постапувале. Од фирмата Ваш Екодом се децидни дека за цело време биле во постојана писмена и електронска комуникација како со Стојановски, така и со неговиот адвокат, но и дека се запознати со проблемите од протекувањето на кровот врз станот на Дарко Стојановски, дека постапувале согласно законот за домување. Ние како управител на станбениот објект, согласно член 27 од законот за домување, имаме обезбедено 3 понуди за решавање на проблемот со протекувањето, но се уште нема мнозинство согласност од собствениците на посебни делови на наведениот станбен објект за постапување по истото. Но од управителот Ваш Екодом, кој треба да води грижа за станарите, односно зградата, во нивното образложение не појаснија како дозволиле да се случи било каков зафат на кровната тераса, а зашто биле информирани од страна на сега оштетените од Дарко Стојановски дека поради зафат на кровната тераса во неговиот стан почнало да протекува вода. Стојановски посочува дека за секое прокиснување бил информиран управителот на зградата, но дека ниту еднаш лично управителот не се појавил на терен да ја види состојбата. Јас досега, освен во представката на адвокатот на управителот Ваш Екодом, немам добиена ниту една понуда. Не дошол ниту еден од управителот да види во каква состојба е нашиот дом и живееме. Не знам дали биле горе на рамниот заеднички кров да видат каква катастрофална состојба е оставена зградата. И за овие 6 месеци управителот не најде време да свика собир на сите станари за да ги запознае за нашиот случај и обилното протекување како последица од тоа што се случи на заедничкиот рамен кров. Ниту за овие 6 месеци ни доставил било каква понуда. На кровната тераса Кирил Гајтановски започнал да гради без да добие дозвола од Обштина Центар, кој пак постапиле порушење после 2 години. Штетите се зголемуваат, појаснува Дарко Стојановски од ден во ден. За случајот биле информирани од Министерството за внатрешни работи и Дирекцијата за заштита и спасување, како и многу други институции, а додека увид на лице место со судија и судски вештак е извршен на 11 мај годинава. Инаку, Кирил Гајтановски, кој е комшија на Дарко Стојановски, одби да се споменува неговото име, а со тоа и негов став во врска со причинетата штета која ја направил во обидот да направи доградба на подкровје и изградба на второ подкровје.